Веројатно, каков што е амбиентот во Македонија и како што терат практично процесите за уставните промени, преку доставување на амандмани, на уставните амандмани, конечната бројка ќе ја знаеме начинот на гласање. Седницата е закажана за 9-ти, знам дека дебатата трае не подолго од 10 дена, како што е најавено неприсуство на опозицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, веројатно таа ќе трае 2-3 дена, не знам колку, колку што пратениците ќе оценат, затоа ние ќе бидеме таму, но чинот на гласање ќе биде како резултат на самата дебата, како резултат на самите амандмани, како резултат на задоволството на сите оние пратеници кои што доставија амандмани и како резултат на севкупната верба дека овој процес треба да го обезбедиме. Јас само ќе кажам дека ќе сторам се до последен момент за да обезбедиме двотретинско мнозинство. Тоа ќе го соопштиме на јавноста во моментот на гласањето или ќе споделиме задоволство од тоа што е постигнато или ќе ја понесеме одговорноста на целиот овој фокус што го дадовме на интеграциите, но уште еднаш напоменувам дека јас сум оптимист, заради пред се одговорноста што ја чувствуваат сите пратеници, но и извршната власт во Република Македонија, дека овој процес имаме одлични шанси успешно да го завршиме. Голем дел од овие денови за време на божикните празници јас продолжувам во разговори со сите, така да и утре закажав состанок со господинот Билјал Касами, претседателот на БЕСА, каде што ќе разговараме за сето она кое што тој мисли дека треба да разговараме, но мене ми е драго што овие две политички партии кои што се од албанската опозиција, како што е БЕСА, предводена од Билјал Касами, и Алијансата за Албанците, предводена од господинот Зијадин Села, итекако се недвојбени поддржувачи на интеграциските процеси на Република Македонија за НАТО и за Европската Унија интегрирањето, а тоа значи дека од нив очекувам секако сериозност како што имам и јас и секако и одговорност, заради тоа што тоа се и нивни програмски определби. Јас останувам, еве, и на почетокот на годината на мојот став, но јас сум само еден од политичките чинители во Македонија. Мојот став е да нема предвремени парламентарни избори. Јас ќе го елаборирам. Прво, и мојата политичка партија нема отворена дебата. Социјалдемократскиот сојуз крајот на јануари ќе ја отвори таа дебата, коалиционите партнери ќе отвориме таа дебата и ќе носиме одлуки, но уште еднаш го кажувам мојот став како политичар. Кога толку вложив во интеграциите, изградивме пријателство со сите соседи, решивме три децениски спорови. Треба да бидеме, како да кажам, себични, да не бидеме реални према државата и да се водиме исклучиво само од политички интерес да тргнеме во избори.